Во четирите општини од крајниот исток денес на првиот ден од екстерното тестирање тестирани се 872 основци и 380 средношколци. Во Берово, според надворешните набљудувачи и директорката на Основното општинско училиште Дедо Илјо Малешевски, тестирањето поминало во најдобар ред. Тестирани се 496 основци. Денес во нашето училиште почна екстерното тестирање за учениците од четврто до девето одделение. За денешниот ден од Берово и сите подрачни училишта се тестираат вкупно 386 ученици, распоредени во две смени. Учениците од подрачните училишта се тестираат во Берово и за истите е обезбеден превоз. Денешниот ден помина без никакви проблеми. Во Средното општинско училиште Ацо Русковски во Берово денес тестирани се 190 средношколци. Во Делчево, во Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо, екстерното тестирање го поминале 120 ученика од прва, втора и трета година, а во двете основни училишта во Делчево 425 основци. Во Општинското основно училиште Ванчо Прке од Делчево вкупно ќе бидат екстерно проверени 368 ученика, плюс 11 ученика од подрачното училиште од село Габрово и 17 ученика од подрачното училиште од село Ѕвекор. Денеска се тестирани 170 ученика по повеќе предмети. Се протече во најдобар ред. Имавме два термини на тестирање, трет термин со подрачното училиште од село Ѕвегор и четврт термин со подрачното училиште од село Габрово. Екстерното тестирање во Општинското основно училиште Свети Климент Охридски започна во 9:30 во предвидениот рок. Денес во Централното училиште имаме 149 ученика кои што се тестираат на втори. Останатите ученици во подрачните, во село Град, во село Тработивиште и во село Разловци се тестираат таму на лице место, значи не доаѓаат во Централното училиште. Така што во подрачното училиште во село Град има 53 ученика денес за тестирање, во подрачното училиште во село Тработивиште 25 и во подрачното училиште во село Разловци 28 ученика. Во Основното општинско училиште во Пехчево тестирани се 249 основци, а во Македонска Каменица 188 основци и 72 средношколци.